Епископот Стобиски Јаков вели дека од законот за родова еднаквост произлегува терминот родов идентитет, што според него е еден од најспорните моменти во самиот закон. Ова го изјави во синокешното интервју за Сител, каде образложи зошто го загрижува предлог законот. Иако најголемиот дел од законот според епископот Јаков е добар, постојат замки на кои изминатиот период повикува на внимателност. Што правиме со правото на биолошката жена која што не сака маш да со кој што има машки генитали да се шети и да го дели јавниот тоалет со неа и со нејзината ќерка? Што правиме со жените во спортот, во женските дисциплини, кои што треба да се надпреваруваат со биолошки мажи кои што се детерминирани однапред да победат анатомски, физички, секако? Сето тоа го овозможува овој закон. И луѓето ако ги прашате на улица што значи за нив терминот родова еднаквост, ќе ви кажат, па тоа ви е еднакви права меѓу мажите и жените. Да, така сите воопште се го разбираме. Да, ама родот не значи исто што и пол. Ова апсолутно не подразбира само изодначување на можностите меѓу мажите и меѓу жените. Туку, предлог законот за родова еднаквост во член 4, став 6, 7 и 8, имаме дефиниција за жени, мажи и лицата со разновидни родови идентитети. И што е уште по-скандалозно, ги опфаќа и лицата до 18 годишна возраст. Како мислите, жени, како мислите ги опфаќа лицата? Така, ги опфаќа ова разновидни родови идентитети, лицата до 18 годишна возраст, значи можат да се идентификуваат со целата таа плејада на родови идентитети, кои што не подразбира децата да се биде маж или жена, да, тоа го вели законот. Лицата до 18 годишна возраст се деца или малолетници. Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска пак тврди дека законот се залага за поголеми човекови права и дека суштината на законот не била доловена на трибината што на 17 март се одржа во Струмица. Суштината на законот е да ги зајакнеме механизмите за родова еднаквост кои што постојат впрочем и во општините, постојат во министерствата, постојат во органите на државната управа, тоа се координаторите и комисиите, да ги зајакнеме за да можеме да превенираме појави кои што ќе доведат до нееднаков третман на жените и мажите. Суштината на законот е да можеме родовото интегрирање, джендер мејнстримингот, да го вклучиме во сите политики и тоа е главната суштина, патот, чекорите како политиките да ни станат родово одговорни политики, родово сензитивни политики и на крајот да заокружиме, затоа што од 96-та година постои оделението за родова еднаквост во Министерството, 2007 година го се подигна статусот на оделението, стана сектор за еднакви можности и целта новој закон не е да заокружиме ова унапредување и да формираме секретаријат за родова еднаквост. Министерката најави дека викендов ќе закаже средба во Струмичката епархија и ќе разговараат за законот за родова еднаквост и законот за матична евиденција.